pšenici bez časovi, u ulici bez glasovi, pijanica bez šan, diskoteki bez fan, virus plus. Во петокот се одржа третото издание на Скопје Unplugged, фестивалот на акустична музика на кровот на паркингот на City Mall. Екипата на Backstage беше во првите редови, па реше да ви ја долови целата атмосфера. Публиката уживаше со Игор Джамбазов, кој беше придружуван од Гуру Харе. Игор ни откри колку му недостасуваше целата атмосфера. Па, ние сме повозбудени од публиката. Знаеш, публиката колку и да не чекала, нема појма дека ние сме чекале многу повеќе од нив. Година и пол дена точно немам свирено со мојот бенд. Имавме понуди за време на короната, стварно ни беше страф. Имаше мерки, имаше казни за тие што ги приредуваат концертите. Ама еве, кој чека, ќе дочека. Дочекавме ова. Јас се чувствувам како пред 20 години, првпат кога свиревме така. Јас сум човек што ја преболел тремата многу мал, ама еве имам некоја убава таква тремичка. Колку младите ги знаат песните на Игор Джамбазов? Не е финта што ги знаат песните, финта е што песните што ги знаат моите песни се постари од нив. И тоа е само доказ дека тоа се добри песни и дека се безвременски песни. А вечерок ќе свириме една нова песна која денес ја пуштив по радијата, се вика Love is so good и има врска со блузот, има врска со моите емоции со кои бев преплавен оваа година. Љубовна една песна и ќе пробаме да ја отсвириме вечер да видиме како реагира публиката. Гледај како е, прекрасно е. Еве го само што заврши Фиц. Јас па имам хоби да ги преименувам, да си играм со зборовите. Сеја настапија Шлиц и студентски нозе, па настапуваме ние, а после нас настапува Жан-Клод Ван Гог. Имавме и можност да поразговараме со рок легендата од групата Ван Гог. Македонска публика е феноменална. И увек луѓи оно добро нас приме и знају све текстови и част и задоволство е дочи у Македонија и свирати за публику која стварно поштуе музику. Драго нам е да смо први пут на Sunset фестивалу и ова е еден Ван Гог, иначе луѓи знају бенд високог напона, ало ова е Ван Гог на дрва е една потпуно нова едиција за нас и велики изазов. Така да ќе, надам се да ќе се луѓима допасти ово што сме спремили. Што имате ново подготвено за публиката? 35 година е бенд слави, 35 рођенда нам е. За ту прилику сме објавили пред два дана спот нови за песму Како дивно вече и реиздање албума Море без обала. Така да запливемо. Нека се све врати што пре у нормалу. Нека ово за нама пандемија остане и оде у заборави и да се пазиме. Филип Аврамчев, него криеше своето задоволство од целото случување. Па да, ова не е само концерт, него е фестивал. На почеток почнавме со Фици Студени Нозе, за после да продолжиме со Игор Джамбазов и Гуру Харе Бен. И сега моментално завршуваме со групата Ван Гог од Србија. Генерално сме задоволни, бидејќи луѓето да се задоволни. Иначе јас како организатор тоа ми е најбитно. Луѓето да се задоволни, а кога што гледате се забавуваат. Имаме колку толку почитување на одредени протоколи, сега нормално не може до крај, но сепак луѓето се така на отворен простор. Се забавуваат, ги пеат песните и
предпоставам дека долго очекува нешто вакво да се случи. Полекано сигурно, новата нормалност ќе ја испратиме во заборав, па се надеваме дека никогаш повторно нема да ја искусиме. Артистите започнаа со настапи, додека младите конечно го добија реалниот и слободен живот кој им беше ограничен. Се сретнавме во едно мало место депресивно. Yeah.